Со амандманот се предвидуваат 18 милиони динари за промена на начинот на загревање од мазут на Институтот за физикална медицина и рехабилитација, за да се заштити здравјето на ранливите пациенти и жителите. Нема да се повторувам, истото важи како и за претходните амандмани. Знаете како ова расправа, значи ова нема расправа, тука нема ни дискусија, веќе гледам дека молчите и вие, молчиме и ние, дегутантно станува, човек да, значи, доаѓаме до состојба човек да ги повлекува амандманите, џабе ги поднесуваме кога можеме, бидејќи нема одговор. А станува збор за здравјето, станува збор за чист воздух. На Народен фронт се наоѓа оваа институција, значи малтене во центарот на градот. Јас не знам како не размислувате и како не ви, не разбирам. Сите се гушиме, сите го дишаме тој метал што излегува и сите честици кои што загадуваат, затоа што и оваа институција се грее на мазут. Ова не е прва година да поднесуваме ваков амандман. И минатата година беа истите амандмани и образложението беше предвидени се во зелен развој, зелен развој 0 денари. Навистина не знам, тоа е образложението. Станува збор за чист воздух. Толку. Ви благодарам. Ви благодарам и на вас. Го молам претставникот на владата да се произнесе по амандманот.